Тоа е едната работа. Второ е она што кажа, ќе се срамиме ние во Македонија, ќе ја наведнеме главата. Јас како патриот, како член на ВМРО-ДПМНЕ, апсолутно не чувствувам потреба да ја наведнувам главата ради тоа што доколку некој друг правел вакви криминални дела или било што. Напротив, ќе бидам првиот и сум првиот кој што ги осудува сите тие. Секој оној кој што го поматил угледот на партијата, угледот на државата, ние како ВМРОвци, како вистински, искрени македонци, патриоти, мораме да го осудиме како граѓани на Република Македонија, па дури и да се работи за сопствениот брат, сопствениот татко. Од друга страна, сигурно дека ќе бидеме првите и сме првите кои што ќе го осудиме секој обид на мала врата да се дојде на власт со исфабрикувани средства, методи, техники и сѐ друго што му стои на располагање. И оттаму ние се залагаме што побрзо да излезе сѐ на виделина, да видиме и едноставно сите оние кои што си ја сакаме државата, кои што си ја сакаме партијата, да излеземе и на некој начин ние како граѓани да го донесеме нашиот став. Киновски, малку да земете здив. Ама малку поемотивно говорам. Ама прашањето е многу конкретно, ама и директно. Најостар критичар сте на ВМРО, ама знам дека СДСМ никогаш нема да бидете. Прашањето е, дали во актуелното ВМРО се развива творечка дискусија на која на лидерот на Груевски му се соопштуваат реалните состојби на терен, дека има незадоволство меѓу студенти, има незадоволство, или се прави околу него една аура на недопирливост? Значи, јас не сум во партиските органи и тела, последниве, откако е дојден Груевски, односно откако бев исфрлен во времето кога се боревме против бугарофилите, нели, во нашата партија, и оттогаш немам активно членство во партијата, меѓутоа јас сум останал во ВМРО-ДПМНЕ. Мислам дека во партијата внатре во моментот нема, меѓутоа надвор од членството се развива, еве, слушнавте деновиве дека се формираше еден форум на слободно умни патриоти на Република Македонија, на кое што и јас ја прочитав таа програма, ги прочитав целите и визијата, ќе и пристапам, односно веќе пристапив, и заеднички ќе се обидеме критички да ги елиминираме сите оние аномалии кои што и штетат на партијата, впрочем и на државата.